Почитувани присутни, закажаниот Централен одбор на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе продолжи со работа. Претседателот Заев, кој што поради временските неприлики мораше да слета на аеродромот во Софија, е во ред и е на пат за Македонија. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија има сериозни органи, сериозни тела и може да одлучува дури и без првиот меѓу еднаквите, оној кој што исклучително добро ја води нашата партија. Извршниот одбор на СДСМ заврши пред малку и номинира повеќе точки на разгледување и дискусија на Централниот одбор. Првата точка е актуелната политичка ситуација во државата и разгледување на опциите за одржување на предвремени парламентарни избори заедно со претседателските избори. Втората точка е отпочнување на постапка за избор на кандидат за претседател на државата, како и за кандидати за градоначалници на Општина Охрид, Општина Ново Село и Општина Дебар. Исто така тука ќе бидат утврдени правилниците, роковниците и критериумите за кандидирање. Впрочем и целата постапка за избор на кандидати за претседатели и нормално кандидати за градоначалници на овие три општини. Исто така, она што за вас во овој момент како временска димензија е битно, предлог одлука за свикување на 23-тиот конгрес на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, извршниот одбор до Централниот одбор предлага овој конгрес да се одржи на 3 март 2019 година. Исто така, една од точките, предлог одлука за избор на секретар за меѓународна соработка, почитуваниот господин Дане Талевски ќе оди како предлог за оваа значајна функција во нашата партија до Централниот одбор, и една техничка за Социјалдемократскиот сојуз на Македонија операција, тоа е одлука за пререгистрација на СДСМ, нешто што сите политички партии го прават еднаш на 4 години. И нормално последната точка, тековни прашања, каде што нормално членовите на ЦЕО можат да номинираат најразлични теми, прашања и дискусии кои што се во интерес на функционирање на СДСМ и државата, впрочем. Повелете ако имате прашања. Претпоставуваме дека претседателот ќе пристигне вечерва и се надева... Да, тргнат е на пат кон Република Македонија и се надевам дека ќе пристигне во текот на оваа вечер. Какво е расположението околу двојните избори? Видете, СДСМ денес на, впрочем, највисокиот орган меѓу два конгреса на Централниот одбор ќе ги разгледува сите предности и недостатоци, не за СДСМ, туку за Република Македонија, ќе ги разгледува сите аспекти, дали одат во прилог на Република Македонија или не, и дали се од долгорочна перспектива за граѓаните на Република Македонија и за Република Македонија, или се сосем спротивно. Сите аспекти ќе бидат разгледани вечерва. Се надевам дека Централниот одбор вечерва ќе ја донеси таа одлука, но доколку истиот вечерва не ја донеси одлуката дали СДСМ ќе оди на предвремени парламентарни избори заедно со претседателските, ќе го задолжи и ќе го овласти извршниот одбор во следните неколку дена да ја соопшти таа одлука до јавноста во Македонија. Ќе го менуваат името со регистрацијата или не? Апсолутно не. Остануваме Социјалдемократски сојуз на Македонија.